Здраво, здраво. Продолжуваме со видеа од патувањето во Виена. Доколку ви се допаѓаат, заследете го нашиот канал и ставете лайк на видеото. Секој лайк значи подршка и желба да се направат уште нови видеа и да имаме различни содржини на нашиот канал. Од патувањето во Виена последниот ден беше посветен на Пратер, забавен парк. Пратер е едно од најинтересните и забавните места во Виена. На самото влегување веднаш се чувствува позитивна енергија. Почетоците на Пратер датираат од далечната 1766-та и на почетокот бил место за лов на аристократите. Како и да е, верувам дека повеќе ќе ви интересира тоа што ќе можете да го видите, отколку историјата на ова место. Пратер нуди забава како за најмладите, така и за повозрасните. Со еден збор, место за забава за сите генерации. Почнувајќи од Адвенчер паркот, Црната мамба, Виенскиот воз на духови, Маѓепсаниот замок, собата со огледала, бумерангот, Светното дртало. Понатаму ќе можете да ги посетите Фол Тауер, Го-карт, помалите можат да се возат на автичење во аутодромот и уште многу интересни работи кои ќе ве привлечат и ќе ви го истрошат денот без да забележите. По таа причина и во првото видео споменав дека за да ја посетите Виена ви се потребни неколку дена. Јас споминав за жал, само 4 искрено не беа доволни да се посети се. Се надевам на редното патување ќе успеам да ги посетам местата и работите кои не успеав на оваа патување. Доколку ви се допадна видеото, уште еднаш ви напоменувам да го заследите нашиот канал и да ставите лайк.